Андон Лазов Јанев, познат како Ќосето или Касапот, бил македонски револуционер, терорист и учесник во македонското револуционерно движење. Роден е во 1855 година во село Голозинци, Велешко. По убиството на некој угледен Турчин во градот Велес пребегнува во Солун, каде што и се приклучува на Македонската револуционерна организација. Таму се запознава со Даме Груев и добива наредби директно од него, а подоцна, за да ја прикрие својата терористичка дејност, станува пајтонџија на Христо Татарчев. Андон Ќосето ја крстосувал Македонија и активно учествувал во формирањето на револуционерните чети. Бил човек од доверба и пријател со највидните дејци на организацијата, како Даме Груев, Јане Сандански, Гоце Делчев, кого особено го почитувал. Имал цврста волја и бил немилосрден човек, кој без поговор го егзекутирал секој оној што бил осуден од ВМРО, но убивал и без знаење на организацијата, што особено ги лутело нејзините раководители. За тоа, преку писмо, лично бил предупреден од Јане Сандански. Во писмото тој ми даваше акол. Ми пишеше дека сум бил жесток, дека не требало да убивам попови и даскали, дека неопходна била засилена агитација, зашто тие луѓе ќе ни биле потребни. Раскажува Ќосето во своите спомени. Со Сандански подоцна ќе стане добар пријател и ќе учествува во аферата Мис Стон. По задушувањето на Илинденското востание и со започнувањето на меѓусебните пресметки во Македонската револуционерна организација, Андон Ќосето, разочаран, се повлекува од револуционерната организација и му се враќа на секојдневниот живот. Доживеа длабока старост и почина во Благоевград во 1953 година. 10 септември, денот кога почина Андон Ќосето.